3, 2, 1, може да почнеме. Професоре, добре дойдовте во нашиот подкаст Без притисок. Благодарам што одвоивте време да допатувате од Скопје. Епте, ни е драго. А на мене ми уште повеќе мило што се гледаме очи, професоре, а не сме на испит. Искрено. Мене ми е драго, особено што оваа емисија подготвуваме уште од март месец. Меѓутоа, заради обврските што ги имам, конечно стигнав. И сега да ви кажам, искрено се чувствувам неспремен. Како испит? Како да сум на испит, ама мислам дека ќе се извлечам. Барем за шеска. За шеска, сигурно. Сигурно. Така, ние како традиција, пред да почнеме со испито, на секој кандидат му мереме притисок, за да видиме дали квалификува. Може. Да ја издржи емисијата, па дали може да може, ви измере? Може, може, може. Мислам дека ќе ја издржам емисијата, особено што наутро пијам терапија за висок притисок. Така да во секој случај и пожелно е да го измерам притисокот, затоа што го немам измерено одамна. Владо мери притисок најбоље. Мислам дека уште од вежбите на физиологија сигурно беше меѓу најдобрите. Точно кажеше 130 со 80. Владо сака да биде кардиолог, па ќе видиме. Професор, ја мислам треба да го смените кардиологот. Притисокот е 215 со 90, не, со 135. Или ви нервират многу студентите или терапијата да, не е. Да, ова првото. Ова првото, терапијата е добра, ама ова со студентиве дијагнозата е точна. Владо, ја мислев дека добро мереш притисок. Пи, ја мислефам нешто. Збуни. Ама 5 години поминаа од вежбите и... Ама добро, ајде да си почнеме полека, убаво. Така, професоре, вие сте доктор, специалист, патолог, така? Да. Јас ќе ја прашам така, најдиректно искрено, дали се кажете што одбрате патологија како специјалност? Искрено да ви кажам, ја додека студирав, барем до првите 3 години, да вистина немав идеја што би специализирал. Периодот кога ја слушав патологија како предавања и вежби, ми беше малце тежок, да не речам и одбоен предмет, особено на микроскопирањето на препарати, заради тоа што после секоја вежба имав главоболка и ми се повраќаше како морска болест. Дали беше заради неквалитетни микроскопи или заради тоа што имавме многу препарати кои што требаше во текот на вежбите да се одржуваат во темница, затворени прозори и 3 саата на едно место, знаете, како кога сте млади, едноставно место не ве држи, а мора да седите и да останете. А да се држи концентрација за 3 саата за таква работа, на вистина е нешто што мислам дека некој од младите не би можел да го поднесе, така да патологија априори ја отфрлив како една од дестинациите на мојата идна кариера. Тоа што беше убав дел од патологија, убав, сега под наводници не е убаво, тоа беа обдукциите, аутопсионите вежби, каде што едноставно многу се учеше и многу голем дел од работите можевме да ги осознаеме токму на аутопсии. Се до 5-та година, кога веќе бевме пред крај на студиите, јас уште немав идеја што би можел да специализирам и во што да се ориентирам. Да, во игра беше кардиологија, во игра беше пластична хирургија, потоа така во некои, да речам, неврзани муабети со колегите, дојдовме до заклучок дека у суштина медицината е многу стресна и тоа што треба да го работиме е некоја област која што нема многу стрес, нема ургентна ситуација, нема потреба од многу трчкарање. Оно што ние како млади или го сакавме, леле, ургентна, најдобро. Меѓутоа, во суштина, сватихме дека тоа е долгорочен стрес да. И дека нема да биде баш најарно. Така да дојдоа во игра реуматологија,
ендокринологија, кожни болести, така, убава, интересна работа, без многу стрес, козметика, фини работи, викам, ако не успееме во тоа, па викам ништо, викам на крајот на крајтиштата, викам, ако не успееме, викам да се докажеме како доктори, имаме опција, нели, козметички салон, нели, ако сме како дерматолози. Меѓутоа, како поминуваше времето, останавме невработени и чекавме, нели, работа. И тоа што мене ми се пружи како можност да почнам со медицинска пракса, беше судска медицина и јас многу си ја сакав. И чекав баш место да се отвори за да можам да го работам тоа и се уште ми е, што викам, непрежалена љубов. Така, професоре, знаеме, ние, еве, кога тргнавме прва година, 50% од студентите сакат хирургија, ургентен. Е, сега ме интересира да се биде патолог, специјалист по патолошка анатомија. Дали треба да има некој услов, односно предиспозиција, карактерна предиспозиција на еден студент? За и да кој... биде патолог? Така. Оно што... може да го отворите на веб-сајтовите или YouTube или оно на прашањето кој се може да биде патолог. Значи или сте премногу луд, или сте премногу богат, или едноставно сте желни за наука и знаење. Што никој не ја одбира патологијата ако мисли лесно да помине, напротив, многу тешко. Исклучително тешко, што би се рекло, цела медицина треба да се има во мал прст, зборувам за болестите. А болести како болести плюс терапија, тоа е веќе уште една специјалност повеќе, што јас искрено многу ја ценам, а тоа е анестезиологија. Значи, цела медицина со патофиза и патологија и фармакологија, тоа ви е рамно на еден добар анестезиолог. Патологијата сама по себе е тешка заради тоа што го дава последниот збор во диагностиката. Значи, сето она што се работи во начинот на истражување, на откривање на болеста кај пациентот, и компјутер, и магнет, и PET скен, и радиодиагностика, и биохимиски анализи, се тоа само чекори до последната анализа која што всушност треба да ги сублимира сите останати резултати, а тоа е хистопатолошката диагноза. И се уште важи за златен стандард во медицината. Без хистопатолошка диагноза не може да се оди на хирушки третман. После завршениот хирушки третман повторно треба хистопатолошка диагноза за да се одреди стадиум на болест. Без стадиум на болест онкологот не може да почне со третман. Е оно што е ново сега во целата оваа приказна, пошто нели немаме многу работа, и на сето тоа ние сега треба да ги правиме и дополнителните имуномаркери, биолошки маркери, маркери за персонализирана медицина, за генска терапија, така да тоа е еден, да речам, исчекор плюс, што повторно е во наша ингеренција или во соработка со останатите медицински гранки, за да на крајот на онкологот му ги дадеме сите можни резултати во насока на тоа што ќе се одбере најдобро за пациентот и за неговиот третман. Така, така. Професор, има еден концепт дека патологијата е како гранка повеќе за асоцијални типови интроверти, па дури, ајде да речеме, човекомрасци или садисти, затоа што гледат само патологија. Да, има, така. Да, да. Дали е тоа? Па, вака сега. Ја никако не би можел да се ставам во категорија на садисти или мазохисти. Тука нема дискусија околу тоа. Ако може би има некоја таква жичка, не знам, вие сте требале до сега да пријавите, ама сте поминале патологија, така да сметам дека таква жичка не постои. Дека се асоцијални типови, па да, до некаде можам да кажам дека се асоцијални, не сите. Меѓутоа, добар дел, барем од кругот на луѓе што јас ги знам, не се баш многу дружелюбиви.
Значи, ја само ќе ви илустрирам и сега не знам колку сликовито може да ви го прикажам тоа на еден од моите бројни конгреси што сум ги посетувал во текот на мојава кариера. Значи, тоа е конгрес од 97 година во Мастрихт, Холандија. Имаше еден колега од Ирска и тој последователно, значи, секогаш сум ги чекал неговите предавања на крајот од конгресот. Имаше некои, како да кажам, така, интересни моменти од диагностицирањето, од патологијата и сето тоа го прикажуваше преку карикатури. И во една од неговите карикатури, баш тоа уште го памтам, и викав дека, вика, на оваа карикатура се дадени сите специјалности од областта на медицината и ние, нели, како патолози, вика, сигурно, вика, ќе се пронајдете себе си каде сте на оваа слика. И ние сите нешто погаѓаме, меѓутоа неколку од нив точно погодија, значи на сликата беа сите специјалности и сите стојат. Само патологот беше жена, постара, облечена во црно, со чаша вино на масата и со скрстени нозе една преку друга. И вика, ова е, вика, патологот. Вика, да, вика, можете да забележите, вика, секогаш е настрана од сите специјалности, обично, вика, се саможиви, неќе да се дружат, зошто црно, затоа што ѓоа жали за се што се што пропуштила во животот, а вика, многу се добри љубители на добра капка, затоа што освен нив самите и микрофонот, единствено друштво може да им прават алкохолот и цигарите. Така да, тоа беше една од тие карикатури што ми останаа во сеќавање, меѓутоа и малку ме исплашија. Си викам, па не е валја дека сме предиспонирани да станеме алкохоличари. Што у суштина не е така, туку само зборува за еден однос кој што патологот го има кон медицината, а тоа е тоа што се бара у суштина. Мир, тишина, концентрација, затоа што се работи за исклучително одговорна задача. Значи, на некого, на ткиво од милиметар, два или пет милиметри, треба да му ја одредиме судбината. Што воопшто не е благодарно, па и од кармичка гледна точка не е баш многу здраво. Е, сега да ве прашам те, кога гледате прв препарат од пациент, што мислите, што ве повеќе возбудува, дали ќе не едам нешто или добре, нема ништо пациент? Во почетокот, додека бев на специализација, работите идеа у насока, ау, супер, нема ништо. Меѓутоа, како поминува времето и кога се заврши со специализацијата и тоа што нема ништо, постојано останува еден пусто на сомнеш. Што ако сум пропуштил нешто? Па препаратот се враќа на подлабоко сечење, за да случајно, нели, во тој ткивен пресек, може би некој микрон подоле ќе се најде нешто. Така да не сум мирен се додека не се заврши целата, се додека не видам дека ткивото го однемува од пресекот. Во тој случај сум сигурен дека нема ништо. А останува уште една вознемирувачка околност да кога ќе се врати пациентот после 6 месеци, година, 2, 5 години, кога ќе се диагностицира дека постои малигном, поготово малигном, значи повторно се враќам на стариот препарат, каде сум сгрешил и дали сум сгрешил, за да на крај се убедам себе си дека тоа што се појавило сега го немало тогаш. Меѓутоа, во однос на тоа која ќе ја земете историјата на болеста, како се развива еден тумор, значи тој сигурно постоел и пред пет години. Па сваќам у суштина дека биопсијата не е земена од право место. Така, ви се случувало пример да си легнете дома, сте го даде извештајот за одредено ткиво кое што сте го микроскопирале и вечерта... И вечерта имате... да ми текне дека нешто сум пропуштил, да. Да, се случило тоа, па го барам резултатот да се повлече назад. Сега во денешно време поретко, меѓутоа порано се случувало и тоа да увидам што сум заборавил, не сум мутнал, него сум заборавил да го напишам во извештај.
Затоа што кога го гледате препаратот, имате милион параметри кои што треба да ги земете во предвид и постои во главата еден алгоритам во однос на тоа како ќе го напишете извештајот. И сега, обично, кога нешто нема, не го ни споменувам. Меѓутоа, кога клиничарот инсистира на нешто да се напише дека не постои, а не е напишано во извештајот, и тогаш, тогаш се буди она внатрешното чувство на самоотбрана дека тоа мора да стои во извештај, за да не случајно биде толкувано на поинаков начин. Кога сме веќе кај спомнав предходно социјалноста, вие да памте имат предавање полно со енергија, со харизма, и ние предпоставуваме дека вие сте по карактер екстроверт. Точно, ја обожавам аплаузи, рефлекторите, точно. Затоа и радо ја прифатив поканата за емисија. Да. Како ви издржувате у таа средина? Таква средина, као екстроверт, пошто е наменета патологијата. Мислам, не е наменета, него... Без рефлектори, без так, аплаузи. Па добро, не можам да кажам дека тешко го поднесувам. Не, тоа е... тоа е склопна околности. Тоа е исто како да подготвувате улога пред театар, пред публика, каде што у суштина треба да се истакне дел од вас. Тука постои една голема опасност во, да не речам, таа самобендисаност, односно само довербата која што се стекнува со тек на време, дека тогаш е голема веројатност да се направи катастрофална грешка. Од тие причини таа екстровертност ја исполнувам во непосредните комуникации со колегите, очекувајќи да најдеме заедничко решение за нешто што мене ми е толку јасно, меѓутоа јас постојано сакам да слушнам и друга страна. И да, се случило да јас гледам една работа и ја толкувам на еден начин, за да колегата или колешката ме погледна и рече глупости, ова е вика проста диагноза. Затоа што во моментот кога го гледате, вашиот склоп на размислување за таа работа ви е на сосема една фреквенција, што не значи дека е точна, затоа што има тумори кои што личат еден на друг, кои што личат бенигни, а се малигни, и обратно, многу се малигни, а личат бенигно. И у суштина, кога ќе ги погледнете тие некои мимикри во патологијата, сваќате дека премногу самодоверба и не е добро ако не сте самокритични. Се додека постои самокритичност, се додека постои атерирање на земја, и обично мора да има некој таков до вас, тогаш сигурно дека ќе бидете добри во својата работа. Меѓутоа, колку е индивидуална нашата работа како патолози, толку јас би рекол дека е консултативна. Треба да се слушне и второто мислење, треба да го видиш размислувањето на колегата. Може би тоа што ти го гледаш е едно, а критериумите за таа диагноза се нешто сосема друго или нешто ви промакнало во учењето. Например, еве, ќе речам, обичните бенки кои што се диспластични, бенки кои што у суштина на кожа изгледаат страшно, дермоскенот покажува дека е, лезијата сомнителна. Може би микроскопски не личи на ништо страшно, ништо сериозно. Меѓутоа има одредени критериуми. Граница, епидерм, клетките се вретеновидни, има нема атипија, има нема митоза, има или нема инфламација, дали е асиметрична лезијата, дали пигментозата е поизразена на едно место или на друго, дали клетките... Значи, има бајаги под точки кои што треба да се образложат, и сега, кога ќе видите дека патологијата е горе-доле субјективна, меѓутоа, ако се држите строго до критериумите и само ги штиклирате, има митози? Има. Колку има? Толку. Има инфламација? Има. Колку е? Толку. Има
липоваскуларна инвазија има, тоа веќе е готово, тоа е веќе нешто што го става во граница на малигна. Меѓутоа треба да го барате. Ништо нема да се појави на очиглед ако не сте упорни и ако не го барате тоа што на некој начин ви ја уточнува дијагнозата. А ако завршите она што би се рекло површно, мачката со опашката, тогаш голема е веројатноста дека пациентот ќе се врати, ама тоа ќе биде многу доцна. Професоре, да издвоите една работа што најмногу ја сакате во вашата професија и една работа што, да кажам, најмногу ве живцира. Што би било тоа? Освен студентите? Да, освен. Освен студентите, не. Напротив, ја студентите многу ги сакам. И една од големите, да речам, пресврти што се случиле во мојот живот е токму тоа работата со студенти. Е сега како идат генерациите, нели не се сите студенти исти и не се генерациите исти, ова што се случуваше во изминативе две години комплетно го поремети начинот на комуникација со студентите. Значи го нема оној филинг, го нема оној тач, така да оно што останува како една од најдобрите работи во целата моја професија е токму тоа што викам ја да се биде даскал, нели да се подучува. А што ме нервира? Па ме нервира, да речеме, пациенти кои што во тенденцијата да добијат добра вест, го губат своето време и го губат драгоценото време за третман. На што мислам конкретно? Конкретно мислам на пациенти каде што еве ние сме ја дали дијагнозата, и каде што сме ги направиле сите можни испитувања и сето тоа сме го потврдиле, и они доаѓаат и бараат второ мислење, трето мислење, не знам што, за да отидат на друго место и да добијат сосема друга дијагноза. Па ќе се вратат назад, па ние ќе ве тужиме, вие сте ни дале погрешна дијагноза. Викам, дијагнозата и ова е лошо, едното и другото, само што ова е старото име за оно што ви е сега дадено како нова дијагноза. Мислам, нема никаква разлика. Не, тоа се две различни работи. Мене тој ми кажал вака и вака, ја читав на Google вака и вака. Ја викам, добро, ако е така со Google-от, повелете, мислам, ја неам ништо против, неам ништо против да се консултирате со Google-от. Меѓутоа, кога имате две различни дијагнози, потребна ви е трета дијагноза, значи потребно ви е трето мислење за да видиме кој од овие две е точната. Се губи време во носење на препарати, вамо, тамо, све, за да добие трета дијагноза која што е исто различна од првите две, и на крајот се доведуваме во ситуација да не знаеме што е прво, пилето, кокошката, јајцето, петелот, не знаеме во таа живинарска фарма што е почетниот дел. И кој е виновникот? У суштина, пациентот го бара виновникот наместо да се почне со одредена терапија. Затоа што со сите анализи што ние ги правиме во однос на уточнување на дијагнозата, ние ги правиме биомаркерите. Која терапија ќе биде соодветна за пациентот? Во новите протоколи што се од 2019 година, убаво пишува, мутациите кај гените кои што може да настанат за одреден малигном, може да се јават кај различни типови на малигноми. Да речеме, BRAF мутација може да има и кај меланом, и кај дебело црево, и кај белодробен карцином. Што значи, ако имате метастатски депозит од дебелоцревен карцином во белодробие, ако напишете дека е белодробен аденокарцином со таа и таа мутација и пациентот е склон кон одредена терапија, таа терапија ќе биде бенефит за него. Нема теоретски шанси да се промаши дебелоцревен аденокарцином во белодробие, затоа што има добар дел од метастазите што треба да се појават прво во црниот дроб. Меѓутоа, ете, под некој услов, ако предпоставиме дека тоа се случило, значи има други маркери кои што ќе докажат дали е тоа примарно белодробие или е дебело црево.
Така да, пред да се направи сето тоа, прво се оди на она диагностика со имунохистохемија. Нели? За да ние бидеме сигурни во диагнозата. Инаку, на крајот излегува дека на сето тоа барање на нови работи, пациентот изгубил време, терапијата е веќе задосната, затоа што у тие 3-4-5 месеци додека се бара виновникот, пациентот го изгубил драгоценото време за терапија и после тоа следи прашањето кој е виновен. На крајот се секогаш докторите виновни. Така да професијата што ја одбравте, мислам, и што ја имаме одбрано, е многу неблагодарна, барем зборам за оваа средина во која што живееме. Нашиот народ никогаш нема да каже благодарам на белиот мантил. Али сето она што треба да се удри по белиот мантил, тоа ќе се случи. Тоа бидете сигурни. Така, а сакав да ве прашам, пошто спомнавте интеракција со пациенти, дека се дел од нив се премногу задоволни, дел од нив незадоволни и го бараат виновникот. Спомнавте интеракција, дали на дневна база имате контакт со пациенти или сте, предпоставувам, 90% од времето во лабораторија диагностицирате ткива? Па тама работа ние како асоцијални типови, уште да имаме контакти со пациенти, мислам тоа, знаете што значи? Не, ние ги немаме контактите со пациентите, туку разговараме индиректно преку клиничар. Да. Клиничарот е тој што ја води целата работа. Меѓутоа, од аспект на нашиот систем на здравство, значи, доколку клиничарот не е доволно упатен во диагностика, во терапија, во следење на пациентот, нормално дека и патологот нема да дојде до израз никако. Значи, патологот е во онаа театарска представа, тој што седи позади завеса и суфлира што треба да се направи. Никој не го гледа, меѓутоа представата си тече, главните актери ги добиваат сите награди, суфлерот си се повлекува со својата чаша вино и останува да биде асоцијален, како што сите го знаат, затоа што ако е друштвен и позитивен, тоа веќе нешто не е во ред. Така да, клиничарот е тој кој што ја води целата работа и доколку на пациентот не му се предочат сите можни решенија и алтернативи во однос на тоа како ќе се диагностицира и што ќе се добие на крај и што треба да се направи, пациентот губи доверба. Не само во клиничарот, туку за се оно што ќе добие понатаму како резултати, биохимиска анализа и радиодиагностика и цитологија и хистопатолошка анализа, сето тоа паѓа во вода ако докторот не го менаджира тоа како што треба. Тимска работа, тоа е најбитно. Прво да речам тимска работа, а второ, оно што мене посебно ме вознемирува, е знаењето на клиничарот. Клиничарите се добри кога се вовлечени во една работа, во еден процес и каде што тоа го работи маестрално. И тука нема дискусија. Меѓутоа, тоа што англичаните велат skills and knowledge се сосема две работи, две сосема различни работи. Може да бидете извонреден хирург, а да своето знаење од хирургија не умеете да го пренесете на другите. Може извонредно да оперирате и операцијата која што трае 2 сата да ја направите за 1 сат. Меѓутоа, тоа е вештината и талентот што го имате. Ако тоа не успеете да го дадете на некој друг кој што го има истиот тој талент, сето тоа знаење пропаѓа. Знаење под наводници, skills, како да се направи нештото. И можам да кажам, за нас како патолози важи обратно. Значи, не мора да имате вештини во не знам што. Меѓутоа, знаењето мора убаво да знаете да го пренесете. Треба убаво да предавате, треба убаво да комуницирате. Треба да знаете точно што барате и како го барате тоа. Така да ние сме, може би,
како специјалност многу речити, што наидува на бариера од страната на пациентите, дали може да не разбере или да не разбере. Така да, у суштината, тоа се некои битни, да речам, финеси на прашањето што ме нервира, тоа е тоа, губењето на времето кај пациентите што бараат друга алтернатива. Професоре, на дневна база или во просек, колку ткивни примероци, па ако сакате и на месечно ниво, колку примероци ќе диагностицирате, ќе напишете извештај за нив и дали имате некоја асоциација кога ги гледате, ова ме подсеќа на тоа, ова ме подсеќа на тоа? Да, постои таа асоциација, ова негде сум го видел, не ми текнува каде, што, како. Поготово кога станува збор за ритки диагнози, затоа што со тек на времето, значи, има неколку диагнози што се уште не сум ги видел и може би до пензионирање ќе успеам да ги начекам да ги видам. Меѓутоа има некои ритки ентитети кои што се појавуваат, да речеме, еднаш во 10 години и тогаш ме асоцира, а, ова сум го видел тогаш и тогаш, знам дека беше февруари месец, седев тамо, и ме асоцира целата приказна во однос на тоа како тогаш стигнав до диагнозата. И се обидувам на истиот начин да стигнам повторно, дали е тоа, да не случајно нешто не се совпаѓа или да се совпадне. А што се однесува дневното оптеретување, сега има разлика. Дали гледате биопсии, оперативни материјали или гледате стакла, цитолошки стакла. За време на мојата специализација, значи јас во текот на една година сум стигал до цифра некаде околу 3000 наоди на годишно ниво. 3000 наоди. Откако работам приватно, тој број е зголемен на 4000, меѓутоа добар дел од нив отпаѓа на цитологија. Цитолошки наод, зборуваме за она што е брза или ориентациона диагностика, што у суштина и не е за занемарување, ако се земе во предвид дека цитолошката диагностика е една од превентивните мерки во медицината, особено кога зборуваме за гинеколошката цитологија, така да у суштина тоа е голем напор, меѓутоа се станува рутина. Она што е оптеретувачки е тоа што мора да ја држите концентрацијата во работното време, затоа што ако за еден час видите 10 препарати, во наредните 2 часа ќе видите 5. И во наредните 3, може би уште 5, меѓутоа тогаш веќе не можете да се сконцентрирате. Или, ако сакате да бидете ефективни, значи мора после извесен број препарати да направите мала пауза или да работите нешто сосема друго за да се вратите на тоа што сте го гледале. Зборуваме за тој тип на работа, а инаку оперативен материјал кога се гледа, особено зборувам за оперативни материјали од тумори каде што е потребно да направите одредување на стадиум на болест или постоперативна хистопатолошка класификација. Во тој случај може да речеме еден оперативен материјал да има 30, 40, 50 стакла. И тоа е момент кога се заклучувате и станувате тотално асоцијален, го исклучувате и телефонот, затоа што почнува да ги редите коцките од доминото и да изградите целокупната слика за оперативниот материјал. И да речеме, обично ако операцијата траела 2 сата, вам ви требаат уште 2 сата за да успеете да го изгледате целиот тој оперативен материјал со примарен тумор, лимфните јазли, околните елементи, се што ви е доставено како материјал. И уште по-лошо, ако треба сето тоа да го мапирате локализацијски, да знаете горе, доле, лево, десно, напред, назад, обично тоа хирурзите го обележуваат и тоа е нешто што у суштина вие треба да го дадете во извештајот. Дека ако нешто не штима, каде е тоа што е останато делот од туморот и каде треба да се обрне внимание понатаму во терапијата. Кога ќе завршите со тоа, се отклучувате и почнувате
Со кафе пауза, со све, као дека многу сте работеле све. У суштина, да, многу работа е, меѓутоа големо е задоволството кога ќе го завршите тој наод и кога ќе видите дека уствари исходот и не е толку лош колку што се очекува од страна на пациентот. Тоа е оној најдобриот момент кога да ќе ја соопштите убавата вест на клиничкиот доктор, меѓутоа вие ќе се повлечете во позади сцената, а убавата вест ќе ја соопшти клиничкиот доктор. Професоре, вие како професор имате доста искуство со студенти и сигурно додека сте специалист со специалисти, специализанти. Што мислите, дали ќе го биде Симеон за патолог? Мене дали ќе го биде. А што те? Па не знам. Не знам. Може би. Мислиш што ми фале? Што му фали на Симеон за да биде добар патолог? Што му фали? Па јас не го знам Симеон многу во карактер за да знам дали би бил добар патолог или не. У суштина, секој може да биде добар патолог, само доколку ја сака патологијата. И доколку сака да работи повлечено. Ако ви недостасува публика као што се пациенти, во тој случај не е тоа работа. За патолог може би не треба да се биде доволно елоквентен, може би треба да се биде со доволно знаење и големо знаење и големо трпение. И волја се разбира. Така. И ќе те биде ли? Па, според астрологијата ќе каже, натални карти ќе се договориме. Ако кажат дека може... Okay. Професоре, сега имаме спремано. Малку да ви врнеме за вие што ни спрашувавте на испит, една хот квиз. Ајде. Е сега на место оценка. За секое точно одговорено прашање, Симеон ќе јаде од хот сос кој што има 6 милиони сковини. Па јас, Ај надевам се дека професорот може би ќе утне некој прашање. Еве го лутио сос. Е сега прво прашање, професоре. Кој карцином е најзастапен во Данска? Според податоци од 2019 некаде. Понудени одговори се следниве. Дебело сревен, одмак ќе ви одговорам. Гастроинтестинални карциноми, канцери на кожа и респираторни карциноми. Гастроинтестиналните. Мислиш дека многу луте? Ќе видам. Ај само ќе пробам. Стај повеќе не се. Не. Не да видиш што ми прави. А зашо баш ја? Хајде јас ќе ти правам тоа што. Леле. Не ова малку. Леле, Владо. Е целото да? Ау, нема шанси. Нема шанси сека од рефлекторите. И плюс лут сос. Вие, леле, да напише. Шо ми направите? Ај второ прашање. Ајде второ прашање. Сега ти треба. Кој канцер е поврзан со зголемено конзумирање на шеќер? Зголемено конзумирање да. На шеќер. Има најдена поврзаност со зголемена конзумација на шеќер. Тоа е само еден. Дај ми понудени одговори. Или треба директно да го отворам? Морам директно да го отворам, да го одговорам. Добро. Значи, ако е поврзано со шикер, диабетес мелитус со хипертензија и диабетес мелитус, хипертензија и зголемена телесна тежина, ендометриален аденокарцином. Не. Не. Езофагијален карцином, единствено асоциирано со зголемено ниво на шеќер. А, добро. Според некоја литература. Добро, не, тоа е плюс нешто што, видиш, убаво било, ја нешто да научам. Извади се. Следно прашање, кои се три најчести карциноми кај мажи? Кај мажи најчести карциноми, значи едниот е белодробие, вториот е дебелосревен и третиот би требало да е сега, по најново би требало да е веќе простата.
3 от 3. А сега е твой ред. Сега е твой ред. Не, пази, стварно пази. Или ти го имаш и загустирано. Леле, види го. Добро ти е? Озбилно добро ти е? Влада, ти си машина. Добре, и сега последно прашање со хот листата. Два најчести карциноми во Индија. Според вас, според некои статистики и истражување, сакваме да ви поставаме прашање и истражував во Индија. Ако вас интересни податоци, Индија, да. Индија обично ги ја поврзуваме со инфективните болести. Меѓутоа, имајќи ги во предвид инфективните болести, моја логика е дека Индија би требало да е со карцином на црндроп и бубрези. Според информациите пишува карцином на дојка и цервикален карцином. Не знам зошто може според литература. Фала, добар си. Земи вода написи. Земи написи вода. Цервикален, добро. Ајде ке го продискутираме, зошто цервикалниот. Заради тоа што предпоставувам Индија како држава огромна, значи они немаат програмирана овој систем за скрининг програм за заштита, односно за превенција на карцином на грло на матка. Истата работа се однесува за карциномот на дојка. Да, ама јас се ставив во предвид и машката популација. Така да, машката популација во Индија што правиме со неа. Машката популација, па веројатно статистиката ја има утната, тој што има ставено по ова сајтови. Да, тоа е интересен податок. У суштина, како што во повеќето држави опаѓа карциномот на грлото на матката, еве Индија. Може би цервикален затоа што овај STD, односно сексуално преносливи болести, може би тоа... Да, веројатно заради тоа, да. Да, и тоа стои. И тоа стои заради тоа што нема превенција на HPV инфекција. Нема организиран скрининг. Тоа е тоа. Добри сме? Тоа е добро. Сакаш директно да одеме на студентски или... Да. Може. Професоре, дали ви недостига студентскиот живот и што би вие издвоиле... Што ви недостасува во тој период, пошто сте сега моментално сте долги години во наука, во патологијата, исто и како професор? Што ви недостасува најмногу од тие времења, кога бевте студент? Искрено да ви кажам, ништо не ми недостасува, затоа што сите колеги со кои што сум бил од времето на студирање, ние сме се уште заедно, после долги 30 и кусур години. Така да сите оние лудори што сме ги правиле на времето, сега ги правиме може би со исто темпо, меѓутоа ќе кажам мултиплицирано заради тоа што сега сме сите во брак, па плюс тоа со децата и на некој начин од студентскиот живот ние цело време си живееме некој свој студентски живот од времето кога сме почнале да се дружиме заедно. За жал, добар дел од колегите се отидени надвор, го почнале својот живот надвор, меѓутоа, секое нивно враќање, па што викам јас макар и за викенд, е доволна мотивација да ние повторно се собереме и за да повторно, не да ги евоцираме спомените, туку едноставно да си живееме во оној момент таму каде што сме застанале. Како пример ќе ви кажам, ви јас и ден денеска со колегите со кои што заедно сме учеле, со кои што заедно сме ги подготвувале испитите, од време на време знаеме да се собереме, да отидеме на партија билиар или да излеземе во кафич порано, ни беше убаво да ќе си отидеме во кино или во театар. Меѓутоа, сега како што се менуваат времињата и обврските што ги имаме кон семејствата, значи тие, што викам јас, екскурзии на тема слободни сме, се поредки и поредки. Меѓутоа, убаво е тоа што таа дружба останала,
трае, што само зборува за едно искрено пријателство, за една искрена колегијалност, за љубов без интереси и се разбира на каде што не дај Боже, ако некому нешто затреба, не има од различни специјалности и точно се знае кој ни треба во одреден момент за не дај Боже. Така да, у суштина, у друштвото имаме физиотерапевти, гинеколози, анестезиолози, уште еден гинеколог во Хрватска, кожен лекар во Холандија. Така да не има. Не има во... Имаме еден педијатар. Се малце не соодветен ние педијатарот, меѓутоа се најдет во вистинско време кога децата беа мали, така да у суштина верувам дека таа комуникација и тоа дружење мене не ми недостасува тој студентски живот, затоа што јас сум се потрудил и заедно сите ние сме се потрудиле да таа убавина и оние убави моменти што сме ги имале, ние и ден денеска заедно ги споделуваме. Ние барем во годината два или три пати имаме настан, или да речам, еве ќе измислиме повод за да се најдеме, за да се здружиме, дали тоа ќе биде излет, нова година или не знам, некој слободен ден од неделата кога се празнува нешто, да направиме ивент за да се видиме, а инаку се гледаме поединечно, секој посебно, некој дури од нас работат во иста институција. Так. Професор, ева, која година за време на студиите би издвоиле како најдрага, со најмногу спомени, најмногу журги, некоја кој што би има остварено најголема трага на срце? Значи, тоа би била 88-ма. 88-ма, значи, тоа е негде четврта година на студии. И тоа беа златни времења. Крајот на 80-тите. Многу забави, многу излегувања, дискотеки, поготово во овој летен временски период. Значи, ја, еве и ден денеска ќе го споменам, затоа што ми останало во сеќавање, начинот на кој што сме живееле, буквално, поготово летно време. Значи, сме спиеле до 1-2 попладне, потоа, нели, обично родителите доаѓале за ручек, они ќе легнат да се одморат и тогаш почнува оној временски период на адаптација, нели, да видиме што ќе учиме вечер. И се учи некаде докај 9, 10, 11 часот, се излегуваше после 11, затоа што сите полнокни журки, сите големи настани се случуваа после 11 часот на вечер. Скопје живееше у тој временски период, чаршија, кафичи, дискотеки, летна бавча, летна дискотека е не знам што, не знам што, не знам што. Така да, у суштина, ако се вратам порано се мислеше во 3-4, во тој случај, ако не ми се спие, ќе седнам и ќе продолжам со учењето. Обично ќе станат моите, ќе им направам кафе, јас ќе го испијам кафето со нив и ќе ги испратам на работа. Ако не ми се спие, обично продолжувам се додека не ме фати дремка. Така да, тоа беше еден од убавите временски периоди за да и се успеваше да се стигне. Меѓутоа, морам да потенцирам, начинот на учење тогаш и ова сега беше сосема различно. Се знаеше тогаш, имам испитна сесија, полагам еден или два испити. Следните ги оставам за следната сесија. И нема 100 испити во една сесија да се полагат. Се знае, концентриран си на тој испит, тоа ти е условот и точка. И се знаеше, кога ќе се заврши јануарската сесија, имаме два испити кои што треба да ги подготвиме за следната условна сесија. Полагаме еден од нив кој што ни е условен, едниот положен, значи завршена година. И се седнува здраво од февруари, март, април, мај и во јуни се излегува со научен испит. Во септември идеме со вториот, декември одиме со третиот испит и ние фактички ги расчистувавме година за година, затоа што тоа ни беше како услов.
И кога се учеше здраво еден испит. Ова сега за мене е, како да ви кажам, трчај и на крај пак нигде не си стигнал. Испаѓа трчање во круг. Не викам дека е тоа погрешен начин на едукација. Има добра страна заради тоа што ве држи во постојан тонус. Меѓутоа, може до извесен временски период да речеме да постојат услови до втора или трета. После тоа веќе е... Така. Веќе е напорно и веќе е надреално во очекувањата. Така, професор, одиме со уште две прашања од студентскиот живот. Па не испитни, уште две и продолжуваме за крај дискусија на одредени теми. Добра. Следно прашање, дали имавте некоја колешка што би била посебна симпатија или сте имали највеќе мерак да ја истресите како топломер? Гледе, Владо, пасти со тие прашања. Да, имало. Имало и не една, биле повеќе. Меѓутоа, за дивно чудо, не сум подлегнал на искушенија. Чудна е таа самоконтрола која што се јавува во одредени временски периоди. Може би тоа зависи од карактерот. Зависи од карактерот и суштината е дали ќе ја постигнете репутацијата на повисоко ниво или ќе биде полоша. Така да, у суштина, кога ќе размислите, а за некои работи навистина не треба многу мислење, треба да се пушти целата работа оди спонтано. Меѓутоа, во одредени моменти и треба да се размисли, размислувајќи за последиците. Сега, тоа може би многу зависи од карактерот. Јас секогаш пред да направам нешто прво добро ќе размислам, што може би е причина за од мојот подзнак што иде таа предострожност да не се затрчувам премногу, ама некогаш па и знам да се затрчам, меѓутоа знам и да се укочам. Така да тоа е исто како зајакот кога трча на автопат, па кој ќе го засветлат фаровите, знам да се укочи и да не мрдне. И уште едно прашање од студентските денови, омилен професор кој ви предавал? Имав неколку, значи зборувам од интерна, зборувам за, значи, доктор Котевски, зборувам за патологија, Гроздев, Угридновски, професор Ставрич, зборувам за судска медицина, доктор Алексеј Дума и доктор Карпош Бошковски. Меѓутоа, мислам дека на прво место сепак би го споменал и ми останал така како фигура, како треба да изгледа добар професор. А тоа е доктор Софијанов, педиатрија. Че ја буквално идев на предавања и оно што го покажуваше на предавањата, го запишував. Едноставно, верувајте, предавањата му беа толку едноставни, толку концизни, толку методични, логични и аналогно. На сето тоа, немаше потреба да се вратите дома и да го учите предметот. Значи, се точно од збор до збор. Зборувам во насока на оно што е учење. А во насока на оно што е уживање во предавање, значи, не викам дека не сум уживал во тие предавања, апсолутно да. Меѓутоа, во уживањето на начинот на тоа како еден наставник знае целиот час да го претвори во драма со ситуации од своето искуство, тоа беше доктор Мицев, психијатрија. И тоа е нешто што мислам дека, барем не сум слушнал некој до сега да има нешто така слично на тоа што ние во нашата генерација сме го имале како професор. Така, тоа ми останали како фигури на кои што, ете, се трудиме да не зборам дека кај едни отпаднав на испит. Да преминеме на дискусија, професоре, што е тумор? Вие сте патолог, секојдневно гледате малигни тумори, бенигни тумори. Што е концепт, тумор, што е како концепт, да го објасните?
Самиот збор кажува неоплазија, значи нова творба. Нормално секој човек во регулацијата на својот клетачен циклус знае да ги препознае тие ново создадени клетки, а имунолошкиот одговор уствари да ги препознае и да ги уништи. Меѓутоа, кога клетката ќе почне да се развива неконтролирано, значи без или да го заведе имуниот систем, тогаш настанува тумор. Е сега зашто настанува? Причините ги знаеме, ги има повеќе. Што е наследно, што е од влијание на средината, нели ионизирачко зрачење, рефлектори, не верувам дека имаат канцерогена улога, меѓутоа ионизирачко, радиоактивно зрачење, хемикалиите, вирусите, сето тоа има своја улога во начинот кој што ќе доведе да се поремети нормалниот клетачен циклус. Значи, основата е пореметен клетачен циклус. Каде настанува? Во самиот геном. Ако е геномот мутиран, значи мутацијата во генот, тогаш таа мутација фактички се пренесува на следно поколение и тоа се клетки кои што веќе знаат како да растат без контрола на нашите системи кои што го регулираат клетачниот циклус. Професор, а од каде доаѓа таа тенденција на мутација на клетките на геномот? Тенденцијата, па у суштина тоа е некој природен процес кој што во последно време доаѓа до поголем израз, до поголема експресија. Веројатно заради сите овие споменати фактори што ги напоменав. Еве како пример ќе кажам, сега не знаеме точно што е и тоа е нешто што да речеме моментално многу го истражувам. Значи до пред 20 години во нашата пракса како патолози за нашава популација зборувам од дека карциномот на простата бил многу редок. Значи ја дали сум имал еден или два месечно. Сега карциномот на простата е ненормално во подем и го има во мислам во голем број. Што е причината? Зошто? Еве ја се обидувам да најдам одговор, нели ако ја знаем етиопатогенезата, мутациите кои настануваат, причинско-последичните врски, значи се уште не можам да најдам соодветен одговор зошто тогаш бил редок, а зошто сега е почест. Не е дека ние не сме го препознавале. Ајде речеме дека можеби мажите и онака се тешки да одат на доктор, меѓутоа на таквите гоби кои што би се појавиле, сигурно дека би се одело на доктор или би се чекало до последниот момент кога веќе е доцна и за третман. Меѓутоа, во суштина, ако го пренебрегнеме тој податок, дека заради тоа што машките тогаш поредко оделе на доктор, сега одат почесто, како ќе го објасниме и феноменот што добар дел од тие пациенти се на возраст помлада од она што пишува во книгите, дека тој карцином е резервиран за постарата машка популација. Че има нешто што се случува, за кое што треба допрва да ги најдеме, да најдеме што е, кој е виновникот. Предпоставуваме дека одредени материи се тригер фактори, точно е, карциногени. Точно е. Дали би ви издвоиле неколку, например, кои што би ги навели како виновници за тој тригер механизам на клеточно ниво да се, односно да затаи одбранбениот систем на клетката? Еве ќе ви кажам што може да биде пример. Значи, зборувам од искуство, не е ништо измислено. Значи, имате зграда во чија што близина се наоѓа трафостаница со голема волтажа, нели, голема моќност. На четири катницата која што е до трафостаницата, сите станови во вертикала што гледаат кон трафостаницата се спални соби. Пациентите кои што лежеле поблиску до прозорот, нели во зависност од тоа како е наместен брачниот кревет, значи сите во дадената вертикала заболуваат од карцином. Прашањето е дали
виновна трафостаницата. Што е со оние што биле напред или станот до нив? Значи, немаме податоци, немаме... Меѓутоа, ова ви го кажувам како еден од примерите во однос на она што ние сме стапили у контакт со тие пациенти. Случајно. Преку колеги. Колега на колега, колега на колега. Така да, у суштина, еве една од причините зошто е тоа така. Втора работа, еве со пандемијава COVID, значи гледаме голем број на пациенти со миокардиопати, панмиокардити или не знам што. Значи, оно што ние го очекуваме да се јави во скоро време, се лимфопролиферативните болести. Зошто? Веројатно заради тоа што овој вирус, каков што е мутиран, вештачки создаден ли, каков и да е, очекуваме дека ќе најде своје место во геномот, каде што ќе почне да ги развива своите нус појави. Може би ќе остане само на ова што е до сега, меѓутоа, ако сметаме дека ќе бидат направени мутации, ние тие мутации ги очекуваме да бидат токму на хематопоетскиот систем. Дај Боже да нема. Меѓутоа, по логиката на нештата, веројатно, еве ги вирусите како втор пример. Трет пример што можам да кажам, сега моментално не ми текнува, меѓутоа сигурно има тригер механизам за секое заболување кое што у суштина е како механизам за почеток на болеста. Има неколку работи кои што се контра, да речеме во смисол, забрането пушење. Во Соединетите Американски држави во известен временски период беше забрането да се пуши и тоа се спроведе како една огромна кампања со огромни казни. Меѓутоа, карциномот на билите дробови како почна да паѓа, така го постигна нивото кое што го имало пред забранетото пушење. Што у суштина јас не го промовирам пушењето како лайфстайл, како начин на живот. Меѓутоа, очигледно, нешто е сменето. Дали начинот на производство на цигарите, може би затоа што не ги рекламираат цигарите, голем број од луѓето не пушат. Меѓутоа, ако ќе ја земете целата таа популација на непушачи и пушачи, и ако ги ставиме во еден ист кош као активни и пасивни пушачи, повторно карциномот на белите дробови представува еден од првите и основни заболувања со најголема смртност. Што сме направиле? Ќе утепаме кампањата, нели, за забрането пушење, ќе уништиме тутунската индустрија. Дали тогаш ќе го имаме истиот ефект? Добро прашање. Теорија на заговор. Да. Професори, ако се смета дека пушењето е ризик фактор околу 35% за развивање на карцином, на второ место според статистика е дебелината со 32%. Дали вие знаете на кој начин таа предизвикува појава на карцином? Тоа е еден многу сложен механизам. Јас, за жал, не го знам во целина. Има колеги кои што многу добро го знаат и точно знам кој тоа многу добро го владее. Тоа е еден колега онколог кој што у суштина има цела една така ретроспектива направено на сите можни анализи по тоа прашање. Меѓутоа, има некои липогени фактори кои што и текако играат улога во пореметувањето на метаболизмот во целина, меѓу кои што како еден од факторите, односно еден од таргет органите е всушност белодробието. И у суштина тоа е може би еден од, точно не можам да ви го објаснам механизмот, затоа што не сум го проучувал доволно. Тоа што го знам, мислам дека не е доволно за да се покаже како знаење. Така да на ова прашање може и да ме бутнете. Може ли следно прашање да добијам? На крај си има оценка.
си ставиме. Ке си ставиме на крајот. Само што овој испит трае многу долго. Јас толку вас не сум во малтрипирал. Да, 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 да. Ода, не бе ми поставили како една анкета и најчесто прашање беше дали ракот е заразен? Не. Не може да биде заразен. Како да се пренесува? Не, да тоа зборува за форумите што пишува. Инаку... А, форумите? Не, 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 не е заразен. Може да, ракот е како епидемиолошка појава, нели, заради тоа што го има. Меѓутоа, сметајте на тоа дека сите пороци се заразни, а сите пороци се канцерогени. Поред Марк Твен, нели? А ако кажеме дека еве фамилијка што се пушело, дека и децата ќе пропушат, и тоа стои, нели? Затоа што велиме тоа е заразно. Меѓутоа, ако пациентот заради пушењето добил карцином на били дробови, дали и децата кои што пропушиле, дали се исто така со ризик фактор? Да, затоа што веќе едниот од нив имал. Зборуваме за секс како порок, нели, HPV инфекција. Дали секоја жена со HPV инфекција ќе заболи од карцином на грло на матка? Не мора да значи, ако е добро превенирана. Може таа пациентка има добар имунитет и не мора апсолутно да значи дека ќе заболи од тоа. Може цел живот да го носи вирусот, па никому ништа. Меѓутоа може некоја и да го заболи. Дали ќерката на таа пациентка ќе го има истото, ако е со HPV инфекција, односно ако ужива во сексот како што уживала и мајка им, не мора да значи, зборуваме за пороци, нели? Алкохолизам, цироза, карцином на црн дроб. Дали таткото што пиел, ако го наведе синот, дали едниот и другиот имаат предиспозиција за цироза? Да, обично, нели, пошто се премитуе метаболизмот до бесвест, и едниот ќе има цироза и другиот. Кој од нив ќе развие хепатоцелуларен карцином? Може да едниот да, може да другиот не, освен ако немале хепатит Б плюс, додатак на скупочу, ПДВ. Но, на крајот на краиштата, сите пороци и сите уживања во животот си го взимаат својот данок. На ваков или на онаков начин. Дебелината, спомнавме, нели? Диабетот. Дебелината е поврзана секогаш со карцином на дебело црево. Уживање во храна, хамбургери, чипсови, кој не сака хот-дог. Мислам, да сме јасни. Да, дефинитивно. И сето тоа на крајот го взима својот данок. Зошто? Заради тоа што латините викат не eat fecaris, не све прекумерно. Значи треба да се биде одмерен, треба да се биде умерен. И тоа е тоа што, нели, веројатно зен школата го промовира, нели, да се биде умерен и да се испостува организмот. Ја би рекол да се испочитува со она што го бара, не све преку мерката. Така, имаме уште две прашања омилени, едното мора Владимир да го постави поврзано со некаква големина, и јас би преминал на астрологија со канцер. Прашај слободно. Ја во за диета. Слободно прашај. Да. Зошто ние ме примитено како некоја тенденција кај патолозите они да практикуваат повеќе вегетаријанска или веганска диета? Може би е така, може би не, но може би да речеме од некои предрасуди, затоа што обично патолозите сите ги замислуваат како луѓе кои што вршат обдукција, па им се сгадило месото, па едноставно се префрлат на зеленчук. А обично ја оно што го гледам како патолог е доктор кој што седи пред обдукциона маса и јаде еден убав хамбургер со кока-кола и онака се цеди майонез и кетчап. Така да, у суштина, јас кога почнав со првата обдукција, значи никако не можев да погледнам месо во можеби некој временски период од месец дена, особено не пржен џигер. Така да со тек на времето се навикнува човек, нели?
И она кога ќе дојде мајсторот, кога ќе видите дека вратата погрешно ви е наместена, мајсторот ќе ви каже: «Ајде шефе, не се секирај, се навикнува око». Така да човекот е такво животно да у суштина многу бргу се прилагодува на се она што е аномалија некаква. Дали повеќето применуваат вегетаријанска храна зависи од тоа што каков си е организмот, каков си е менталитетот. Значи, не верувам дека, ја баш знам патолози кои што се баш оно уживатели на добра храна, добра капка и на сите оние хегемонистички и хедонистички влијанија во животот. Да не речам дека јас спаѓам у таа група. Дека многу може би баш од тие причини заради тоа што самата работа малце одвраќа од она што е јадење месо. Професор, исто така има една асоциација со помеѓу фреквенцијата на оброците и појавата на ризик за карциноми, односно нега период околу 1970-та. Оброците биле два пати или три пати на ден, помали количиње сега со новата култура. Јадеме пет или шест пати оброци и се смета дека со тај инсулин спајк или ролер костер се стимулира плачење на овој гроут хормони што придонесуваат за да му кажуваат на телото дека има резерви, може да расте, да се размножува и со тоа се појавува, зголемува ризикот за појавување на карцином. Да. Постои тоа, особено за дебело црвен карцином. Меѓутоа, ја мислам дека во однос на начинот на исхрана, многу е побитен начинот на исхрана и тоа што го јадеме во однос на бројот на оброците. Затоа што доволно е по 5-6 пати на ден да јадеме, ама ако јадеме, пример, кифла со јогурт, па пита со месо, па за ручек палачинки како десерт, а предходно сме имале компир со месо, за да на крај вечераме леп, путер, кашкавал, сендвич со майонез, кетчап, како што си знаеме. Значи, кога ќе видите составот на храната, дека во главно се јаглени хидрати и шекери, односно масти, многу јасно ќе биде зошто доаѓа до тие инсулин спајкови. Ако ние јадеме по 5-6 пати на ден, пример едно јајце варено на сабајле, па имаме, пиеме чај, зелен чај, например, па доручкуваме, пример, орис, само орис, без ништо, или со морков, па се руча, па се прави ужина од една јаболка, па после тоа се руча, да речеме, обична салата, пипер, патлиџан, краставица, па на крај вечерата ја завршувате со јогурт. Чи, вие ги немате тие инсулин спајкови во толкава голема мерка, колку што би се очекувало, во зависност од тоа што се јаде. Дури и да се јаде три пати на ден, меѓутоа ако се јаде одмерено, одредена количина на храна, каде што постои баланс на масти, протеини и јаглени хидрати, во тој случај велиме дека можноста од такво нешто ќе биде минимализирана. Да. Кога сме веќе кај ризик фактори и кај со големината, дали девојките со поголеми гради имат поголем ризик за да добиат карцином на дојка? Поголема града, значи поголемо ниво на естроген, пример, а ризикот, па теоретски да. Теоретски да. Ако го поврземе со нивото на естроген. Меѓутоа нивото на... Молам? Затоа што под кивото има повеќе клетки. Има поголем... Поголема града, значи повеќе масно ткиво. Повеќе масно ткиво, значи поголемо депо на естроген. Поголемо депо на естроген, значи поголема бомбардираност на тој број на клетки што го има во градата, односно тој број на млечни канали за развој на тоа. Меѓутоа, тоа како како теорија, да, во праксата, не знам, тоа треба научни истражувања да се
да се утврди дали е тоа вистина, волуменот на градата, генетскиот фактор, дали предходно имало некој со такви предиспозиции. Може би, тоа е, да речеме, една добра причина како би се почнала еден труд во однос на одредување на волумен на гради и со зголемување на ризик од диспластични промени, односно мастопатија, ризик од појава на карцином на града, одредувањето на ниво на естрогениот хормон во текот на денот или во одреден временски циклус кај пациентите. Така да тука има, гледам, еден добар мотив, односно добар материјал за работа по тоа прашање како еден голем научно-истражувачки проект. Така да прашањето ви беше сосема на место од ваш аспект, од мој аспект, ја вака си го толкувам. Така да ги прозрев интенциите, меѓутоа не ви го дадов посакуваниот одговор. Ме исто интересно е на тај Патау парадокс, ако сте запознаени. Патау парадокс не. Па тоа е дека тела сме со поголема маса имат поголем ризик за појавување на тумори, но никогаш не е забележено тумор да се најде кај китови. А има со масата имат. Тоа е интересен момент. Имат многу поголема маса, а канцери немат. Вака во еволуцијата китовите спаѓаат во некоја висока класа на цицачи, меѓутоа само што имаат поинаков систем на организација за разлика од луѓето кои што ја имаат комуникацијската вештина, така да бидат алапачи како мене. Китовите го немаат тоа. А зошто немаат тумори, веројатно заради тоа што, па би рекол, нивниот клеточен циклус, односно регулацијата на нивниот клеточен циклус е доведен до некоја си перфекција. Значи, зборуваме во развојот на насока на цицачите, да они еволутивно по таа линија може би се пред нас. Исто имаше како да, дека тоа е една причина, дека имат подобар антитуморски механизам и другата причина е појава на суперкарциноми, односно настанатиот канцер добива свој канцер и двата изумираат. Дали тоа некој што го виделе или сте читали? Не. Го имам читано, меѓутоа го немам видено. Така наречен суперканцер. Во самата канцерска клетка да се јави канцер нова, тоа всушност е нова мутација или нов тип на неоплазма, не може што друго да биде, меѓутоа до тој степен да фактички ефектите на едниот и на другиот се поништат и да дојде до комплетна регресија на туморот, при што едниот се создава на еден начин, другиот на друг начин и доакоа доаѓа до колизија на тие два тумори, да фактички тие исчезнуваат, односно доаѓа до комплетна регресија или ремисија, баш заради влијанието на имунолошкиот систем. Астрологија и канцер. Што би кажале вие околу тоа? Има ли врска, има ли поврзаност? За жал до сега нема ни една студија, нема ни една студија онака која што е подкрепена со факти, со докази. Ја едно време размислував да можам да направам барем да речам некоја ориентациона слика на тоа што има како има се до пред некое време кога колешките од оделот за патофиза не ми се појавија со една изјава дека на еден конгрес што беше организиран пред некоја година беше темата дали датумот на раѓање има улога врз развој на неоплазми на тироидната жлеза или на состојби на тироидната жлеза. И сега ако земете во предвид дека тироидната жлеза е врат,
А астролошкиот човек, односно оно што е астрологија, почнува од првиот знак, кој што е пролет, а тоа е овен. Ако овенот ја представува главата, бикот го представува вратот. И у суштина се утврдило дека над 80% од пациентите со промените во тироидната жлезда се родени во месец мај. Што у суштина е некаде средишна, втората и третата третина од владењето на знакот бик. Меѓутоа, ја лично знам и близнаци кои што имаат проблеми со тироидна жлезда и многу други знаци. Што да речеме, пак доаѓа на некој начин ориентациону во смисло на она што древните астролози го имаат напишано или го имаат средено како астролошки човек. Нели, сите заболувања на главата, на очите, се на мест, се со адреса на луѓето родени во знакот Овен. Па дури и црвените крвни зрнца, полицитемијата ја сметаат како болест на овни, заради тоа што црвената боја е болеста, е бојата на овенот. Сите белодробни респираторни заболувања се заболувања на близнаци, затоа што самите бели дробови се имаат лево и десно белодробно криво и тоа е парен орган. И ако земете се, ако е така парен орган, зашто тоа не би биле бубризите? Ама бубризите се со знак вага. Точно го покажува едниот или другиот бубрек. Викам, ако е така, викам, тогаш и тестисите, јајниците треба да бидат под истиот знак. Меѓутоа не е така. Гениталниот, репродуктивниот систем е под знакот Шкорпија. Така да на прашањето кои се најсексуални знаци, тоа би било дека се шкорпионите. Што не мора да значи? Не мора да значи, секој правило има исклучок. Девиците, заради тоа што се нервозни типови по природа, без обзир дали е знак или е познак, значи за девиците важи правило болести, односно пораметување во гастроинтестиналниот систем. И тоа претежно тенко и дебело црево. Значи, они патат од повеќе од обстипација и повеќе патат од заболување на гастроинтестиналниот тракт во смисло на абдоминални тегоби, кои што честопати може да ги манифестираат со повраќања. Затоа велиме девици се дигестивни типови кои што се заради напнат нервен систем. И точно е зошто е тоа така, затоа што девицата е знак на мудрост, единствен во зодиакот, заедно со близнаците кои што го представуваат човечкиот фактор, а човечкиот фактор е барем она што велиме или нервен систем кој што има важна улога. Придодадено на тоа е она третото човечко суштество, пола човек, пола животно, нели кентаурот, кој што е мистификација на знакот Стрелец, па на него му е доделена улогата да сите пореметувања на знакот Стрелец одат на адреса на црниот дроб, како најголем орган, а всушност најголемото е, бидејќи планетата што владее со знакот Стрелец е Јупитер, најголемата планета во сончевиот систем. Така да има таа некоја астрологија своја логика, меѓутоа во статистички насоки тоа се уште не сум сретнал да некој се занимава со тоа, барем не од лекарите, а инаку имам многу читано и многу гледано, дури во однос на астролошките предвидувања. Еве ќе ви кажам, има натална карта на пациент на кој што пред да заболи му бил диагностициран леомиосарком. Како е тоа стигнато, со какви се не методи, предикции, ректификации и така натаму, тоа е многу голема работа. Тоа е цела наука која што всушност бара многу голема посветеност. Така да, ако работите патологија, работите патологија, ако работите астрологија, работите само астрологија. Не може да бидете и баба и жаба. И за крај, професоре, митови, дали ќе ги побиеме? Да. Дали во како мит или факт, дали се смета за
како мислење, дека со конзумација на поголема количина на антиоксиданци се преминира појавата на карцином. Да. Антиоксидантите ја имаат улогата на блокада на слободните кислородни радикали, кои што имаат, нели знаеме, оштетувачко дејство врз сите клетки. Така да антиоксидантите, барем во најмала рака, го редуцираат оштетувањето на клетката и на клетошниот циклус. А се она што во храната стои како антиоксидант, тоа е нешто што е препорачливо. И тоа не е мит, и тоа е нешто што у суштина треба да се примени, барем велиме во нашата секојдневна, во некоја секојдневна пракса. Ако лично ме прашувате дали користам антиоксиданци како таблетарна терапија, моментално не. Меѓутоа ја се трудам да што е можно повеќе конзумирам овоше, као што се боровници на пример, бидејќи имаат најголем процент на анти, мислам на субстанции кои што имаат антиоксидантно делување. Друг мит е дека канцерот смета како смртна казна. Дали е тоа точно? Лака сега од аспект на хинду медицина. Ними они се малце така по духовни за нас, многу неразбрани. Суштината на појавата на канцер во таа култура и во тие некои духовни сфери се смета како казна на предходните генерации. У смисол на, еве оно што го има пишувано во некои книги, значи диагностика на карма, тие што имаат прочитано. Значи, убаво се кажува за сето оно што било некогаш нешто направено од страна на нашите родители, дедовци, прадедовци, прабаби, како несоодветно дека тоа у суштина нам ни се враќа како бумеранг во овој живот или во животот на, или тоа се случило веќе како некоја незгода или неприлика или лош трагичен случај во животот на нашите родители. Меѓутоа, динамиката на животот денеска е толку брза да сето она што било грешка на нашите родители, па дури да речам и наша собствена грешка, да од кармичкиот аспект, нели, цената ја плаќате веднаш, уште во овој живот. Така да не оставате да тоа се, да тоа го фатат вашите поколенија, туку сами да си ја исчистите својата карма. Токму зборувам заради динамиката на денешното живење. Значи, секоја грешка фактички има своје конто, односно своја каса каде што треба да се плати. Е, сега јас се прашувам, ако е така, зошто сите овие криминалци и сите оно што се случува, не само кај нас, туку ете во светот, како нив не ги зависи каква карма? Мислам, баш е неправедно. Баш е неправедно. Можеш имат имунитет некој? Не знам за каков имунитет станува на збор, меѓутоа, очигледно дека таа теорија не е прв мода. И трет мит е, последен е, дека позитивното мислење го ништи канцерот. Па не би се сложил со тоа. Затоа што јас сум жив пример за позитивно мислење, а сепак не е тоа тоа. Не сваќате? Да, јас изборив со болеста, окей е, може би заради позитивното мислење, меѓутоа ако е така, тоа позитивно мислење воопшто не требало ни да ме доведе во таква ситуација, така да у суштина тоа е мит. А обратно, дали негативно мислење или тој пример ако некој оде на астролог и ако па јас знам луѓе со негативно мислење постојано нешто кукаат, све нешто им фали, никогаш не се задоволни од животот, све некој друг им е виновен за тоа. Па ене ги овој имаат вили, имаат викендици, имаат автомобили, постојано патуваат, трошат ненормално. Мислам, како да ви кажам, и они се стално незадоволни и стално имаат негативна мисла и постојано се
постојано некој им е виновен за сето оно што нив сироти ги снаоѓа. Стварно многу ми е жал. Ствари не ми ми, они не знаат што е смета. Благодарен, професор. Испитот е завршен и го положите со седомка. Фала многу, деле, ја мислев шестка ќе добијам, али ова е плюс оценка. Многу сум среќен. Мислам дека ова нема да ми влијае на просекот. Нема да ми влијае на просекот и тоа е многу добро, затоа што сакам ова да остане овде, нели, меѓу сите нас, и дека купно од впечаток на студентите нема да се смени, нели?